Како сте джипери и добре дојдовте во долго очекуваното FIFA 15. Тоа е Шарко! Шарко е брат ми за кој мислам дека ви неам никад кажено, така? А, да, никад шупак еден. Доста е, дојдам. Немој само да се соскар. Ајде да движи се. Како? Ајде, ајде, еве ти набаци, втрчај! Како? Не. Чекај малку пауза да земам за двајца да сок, може? Ајде. Јо че го сервам дека не знам да играм, сеќе му кажам малце. Еден? Ајде. Два. Веруш еден? Ајде, не имаме слушна. Е, кај си е, брат? Зошто е 3-0? Иначе тие три гола беа автогола, јас ги.